broj 1 Skopsko radio, broj 1 moje radio, broj 1 e buba mara. Ima jedan galetašan oda, ni sosimo što brodi. Ima jedan život prazan, o da, bez den da mu se rodi. A ta go sluša. Slušni plače galebili, o da, o sonce što se gasi. Bara pomoš, bara sila, o da, od mraka go spasi. Letaj dimko, galebe moj taže, dobri sunce, zrobi gov čas. Daj mi malo borče mirno s tebom, istopli mi duša, istopli. Заштедете време, грижете се за вашето здравје.
zegin.com.nk. Da sredam, да зачистам. Би сакал сега да го повикам, за да ја додели следната награда, доктор Наум Трпеновски. Почитувани, чест ми е, а и мерак ми е да му доделам награда за најдобар спортист на годината, на човекот, на кој брзината му е врлина, а мани нема, на човекот кој му посакува без наочари да вози и победува со своето црвено Ферали. Нашата национална класа, нашата европска класа, мојот стружанец по потекло, Игор Стефановски Иѓе, трикратниот европски шампион. И да го поучам него и сите млади да вози брзо, колку животот не побрзо од него. Игор Иѓе Стефановски, трократниот европски шампион во автомобилизам. Тврда глава, што до подне увек спава. Кој е шмекер светског гласа, за ким шижи цела маса. Благодарам, докторе. Навистина ми е чест што токму вие ми ја доделувате оваа награда вечерва. Овие моменти се мотив за уште поголеми успеси. Верувајте, би сакал да се заблагодарам на Ранко и на тимот на Бубамара за оваа награда. Исто така се заблагодарам на сите присутни во оваа сала и на целата македонска јавност за огромната поддршка која ми ја давате. А ја ќе се потрудам и во иднина да го развиорам македонското знаме на највисокото место, онака гордо, на пиедесталот низ Европа и сите заедно да славиме уште многу големи спортски успеси. Поздрав! Е, колку брзо си отиде од сцена, е. Се прашувам дали во све е вака брз. Не слуша си седна. Седниш си, ќе викам ништо бе за генерал Ангелов нешто хиги хехе бајте. Ти се нешто прашуваш. А сега имам чест да ги поканам поранешните репрезентативки во одбојка да ја доделат следната награда, тоа се Ирена Петкова и Емилија Терзиевска. Ве молам еден аплауз. Добро вечер на сите.
Имам огромна чест и задоволство дека оваа вечер ќе додадам награда Златна Бува Мара на спортистите кои што се занимаваат со спортот кој што е во моето срце, спортот со кој што се занимавав 20-тина години, а и се уште го играм, спортот кој што може би не е толку популарен и комерцијален, но е доста атрактивен и е само за интелигентни. Така е. Спортот кој што, во кој што не само што се надпреваруваме, туку и вистински целосно уживаме. Во 2023-та Скопје беше домаќин на Европското првенство во одбојка за мажи. Се случуваше тука, Европскиот одбојкарски крем беше овде во салата Борис Трајковски, каде што сме сите заедно вечера овде. Полска, Холандија, Чешка, Црна Гора, Данска и Македонија. Еден аплауз за нашата македонска одбојкарска репрезентација, која што го ја помина првата фаза од надпреварувањето, но за жал беше поразена од една традиционално перфектна репрезентација, а тоа е италијанската репрезентација. Секоја чест за Одбојкарската федерација на Македонија за одличната организација на Европското првенство. Големо браво за публиката која што ги бодреше одбојкарите и останатите тимови. И еден огромен аплауз сакам од цела сала овде за наградата Златна Буба Мара за најдобар, најголем спортски успех во 2023-та за момците, за одбојкарите на македонската одбојкарска репрезентација. Повелете, момци, наградата е ваша. На сите присут. Еј, немојте вака позади мене, зашто личиме на политичка партија. Она страна боле, сепак сме спортска екипа. Благодарност. Навистина, тешко е да се говори после вакви водители, после текстописти, после врвни актери. Меѓутоа, горди сме што стоиме овдека пред сите вас, полесно беше да се навива, полесно беше да се игра, меѓутоа сега сме горди. Вие не направивте да бидеме горди, а ние ве направивме и го разбудивме националното чувство да наполниме оваа сала, да навивате, да разбудиме насмевка, и да натираме многу млади деца да се занимаваат со спорт, да играат одбојка. Се надевам дека нема да завршиме тука. Акцент понатаму ќе ставиме на женската одбојка, па се надеваме дека ќе донесеме и Европско првенство за девојки, за жени, така да овие бивши репрезентативки ќе имаат поле за работа и за успех и за некоја година и они да добијат Златна Буба Мара. Благодарам. Може еден од бајкарски поздрав, како Тино и Атанас на почеток кажа, не го правиме тоа, не го на другото.
Добро вечер и од мене. Јас би сакала, пака, полесно е во сала секако, да ве поздравам и се надевам дека женската одбојка ќе продолжи да ги следи стапките на нашите одбојкари. Сега сме во една нова, да кажеме, генерација, која што е многу добра, многу квалитетна и експанзијата на женската одбојка е на многу високо ниво. Значи, можам да кажам дека секоја втора девојче во Македонија тренира одбојка. И тоа ми е особено драго затоа што од времето кога ние настапувавме за репрезентација, немаше нешто така да се случи и сега се во последниве неколку години тоа е многу изразено и ме прави навистина многу среќна. Значи, ние од сала не сме излезени, се уште сме активни, се уште одиме на турнири и на овие години и се уште ја представуваме Македонија во многу големо светло. Би сакала уште еднаш да искористам оваа сцена и да го поздравам, може би, за нас најдобриот и најпопуларниот одбојкар. Морам да се подсетам на времето кога јас бев во својата играчка кариера. Тој проодуваше, но сега ги достигна навистина највисоките професионални одбојкарски и лидерски квалитети. И наградата за најпопуларен спортист на 2023 година би сакала да кажам дека ја доделуваме на Никола Георгиев. Кој што во моментов настапува во Словенија и постигнува навистина врвни резултати. Најпријатлив во арената Борис Трајковски и сите љубители на златната бубамара на популярност. Ви благодарам многу за оваа голема награда, најпопуларен спортист на годината. Но оваа победа и овој успех не може да биде само мој ако не победевме заедно и како најпопуларна екипа. Ги поздравам сите мои другари, херои, кои токму тука во Борис Трајковски успеавме да испишеме најголемата историја на македонската одбојка. Влезме ги 16-те најдобри во Европа. Одиме понатаму. За младите сакам да им порачам, спортувајте, играјте одбојка. Ова бубамара е значи уште повеќе да работиме напорно и поголем поттик и мотив за да ја радуваме нашата македонска нација. Да сте ми живи и здрави, другари, и ве поздравувам многу од Любљана. Да живее Македонија! Честитки, честитки за добитниците на наградите. Како што публиката ги бодреше одбојкарите на одбојкарските терени, така публиката, но на музичката, уживаше во златните години на изведувачот кој што минатата 2023 година направи неколку успешни концерти низ Македонија. Човекот кој што ги испеа најдобрите текстови, човекот кој што е вечен шармер, а кој е тој, награда, за најдобар концерт, за концерт на годината, добитник на Златна Бубамара оваа година е Владо Јаневски. Вечер на сите, ќе видам краток. За се заблагодарам на Бубамара за наградава, да спомнам три многу битни луѓе и екипи за мовие концерти. Прво, благодарам многу на Авалон, што им текна, што ме кандиса да направиме концерти, што ги зеронизира сите концерти. Уште поголемо благодарам на целата моја екипа, 10 души музичари кои што ги истера сите концерти со мене. И број три, најголемо благодарам, на публиката која што доаѓаше и на снег, и на дожд, и на ладно. Три сати со нас пееше, играше. Најголемо благодарам сите што дојдоа. Фала многу.
Светот не беше лош, а ние без гајле зелени и млади. Муабет ти бош, до забајле на кам чекај, егејските згради. На девојки згодни, возишки први и крадев ме. Желбата жива, сваки пио, ја ладев ме. Чичко Михајл пензионе, на први спрат под станар. Крај нас минеше како воле, но е наш подзастанар. Деца не сте ни свесни, колку сте срекни, е, блазе си ви. Ќе ги барате овие златни години. Алкохол, женски, мераци, смешки, цел живот пред вас. Тици млади воле, без бака во джебново срца гори страст. Судбата ваша болна е чаша, за да се пие до дно. Живе го се кој деко да е последен еднаш кеви. Зо живот од стар кучки син, не нападна фронтално. Едни летна високо, други то не анормално. Во времења тешки и ладни, душа со надеж гревме. И гушна ти заедно певме. Женски мерац и смешки, цел е живот пред нас. Тици млади волет, без банка во джебново срца гори страст. Судбата наша полна е чаша, за да се пие до дно. Живе го се кој ден, ко да е последен еднаш ке ми дојде то. Те бори ги носам и среброво коса одамна, не су млад. Све што имаме река од спомене, ништо тече на назад. Гледам новата младост, блика од радост, еј, влазе си. Си ги живе од своите златни години. Женски мерац и смешки, цел е живот пред нас. Тици млади волет, без банка во джебново срца гори страст. Судбата наша полна е чаша, за да се пие до дно. Живе го секој ден, ко да е последен еднаш ке ми дојде тој. Пролом вода. Клинички е докажано дека значајно придонесува за подобрување на состојбата при заболување на органите за варење. Пролом вода. Дар од природата. Најубава музика за секој од нас и секој ден, секој час.